честит роден од екипата на Ексклузив. Многу ви благодарам. Многу ви поздравувам сите. Баш би сакала сите да се тука да ве гушнам, ама затоа ќе те гушнам тебе за сите. Јас ќе пренесам таа енергија на кај сите, нека цела екипа. Како го поминуваш еве овој роден ден? Дали ќе ги споменеш годините? Аха, па добро, немам што да кријам. Во третата декада влегов, меѓутоа се чувствувам како да сум уште меѓу првата и втората. Морам да признам, ти кажав и зад камерата. Те чекаме да не се јавиш, те чекаме да не се појавиш. И те чекаме ни ове на ружата и таа падна во несвес. Но ми е жал за ружата, ќе пробаме малку да ја оживееме, не знам. Во да и малку љубов. Тоа не се. Значи, ние за тебе подготвивме нешто и верувам дека ќе се допадне. Лака повели, ова е вака роденденски поклон од екипата на Ексклузив. Имаме овде. Ова е прекрасна слика, која што сигурно ќе се најде убаво место кај мене дома. Фала ви многу, Алекс. Ми се потрудиле. Да, стварно сте се потрудиле многу. Е, сега знаеш како велат. Две работи не се носат, нели? Кога носиме подароци, две работи не се носат. Многу ќе ми дојде. Трета работа е ова. Повели. Трета работа е гезе. Знаеш ли која е причината зашто е гезе? Саката да ве поканам дома да ви направам кафенце. Добра си. Така ли е? Знам да правам одлично кафе. Само ќе ми кажеш дали пиеш со шекер и без шекер, да запишам. Носам, јас сеќа правиш. Нема да ми се чека за подоцна. Значи имаме кафе. Кафе. Нема да ми се чека, не сме опремени. Плейнско. Да. И секако, твоето магично стапче. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. Кафе конечно од лоба. Сакате да проверите дали знам да бидам добар кампер? Ајде. А лажичка? Знаеш, јас сакам малку по-густо кафе. Ти? Да. Може, како ти ќе направи? Како ќе го направи домакинката, така ќе пијам? Драга моја Нина, ти знаеш ли да гледаш на кафе? Па можам да прогледам ако ти ми го направиш. Сакам да си замислам желба. Например? Например. Па не се кажува иначе нема да се исполни. Секоја желба која што ќе ја замислам многу брзо некако ми се исполнува. Меѓутоа една моја главна и основна желба е сите, може би е клише, меѓутоа тоа е вистина. Сакам сите мои драги најблиски да бидат здрави и среќни и да ги гледам на смејани. Сеќавам кој ми пиша порака, меѓутоа знам дека мајка ми прво ми честиташе со торта со свеќи, така, пред спијање, бидејќи јас сум родена 00:05 минути после полноќ и таа чекаше точно до 12 и нигде не. Да, малку ти доцнела. И замислив желба и видиме свеќите. Кој ти изненади, што ти подарија? Офа, па не знам, се уште ги немам сите подароци отворено најискрено ти кажам, меѓутоа подароците се уште пристигаат. Многу им благодарам стварно на целото внимание пред се што се сетиве и што сакат да ми го разубават овој ден. Тие тоа го прават не само овој ден, секој ден ми го прават тоа и јас сум благодарна што имам еве такви пријатели, колеги. Го гледам како. Да. Љубовта како? Ми изненади. Како ти изненади? На пријатен начин. Вау, колку сме со шифри, кодови. Треба да декодирам нешто? Па не, секако... Мал фотка. Па добро, основна работа букет цвеќе, тоа што јас најмногу го обажавам. Значи имам многу цвеќиња добиено. Добро, нашето е добро. Тоа е моја кривица, затоа што каснам. Многу да си ни вака насмеана и среќна и да те чекаме до година или наскоро, нели, со прстенче на рака. А, добро. Имам јас повеќе прстени дома, се чувам.
шалка. Но ви благодарам, поздрав и до сите гледачи, поздрав и до цела ваша екипа. Много ја сакам. Tell the people in the disco, burn it down to the floor, 'cause we don't care.